Католиците во светот денес го празнуваат најголемиот празник во годината, раѓањето на Господ Исус Христос, или уште познат ден како Божиќ. Сутринска служба, молитва и поздрав од „Христос се роди“. Денес и верниците во католичката црква во Штип го одбележуваат празникот. Топли пораки за добро здравје, мир, радост и љубов посака отец Тони Ангелов до сите оние кои што Божиќ го чествуваат според григоријанскиот календар. И Божиќ навистина ни порачува дека Бог е тука, тој не е далечен. Тој влегува во човечката историја, во секој дом, во секој срце што му се отвара. Христос доаѓа како миротворец, тој е носител на надежта и вистинската љубов. И во овие празнични денови сакам да упатам една божиќна честитка до сите верници, но и до сите луѓе со добра волја. Нека раѓањето на нашиот Господ Исус Христос донесе мир во нашите срца, слога во семејствата, утеха за оние што страдаат и надеж за целото општество. Еве, да го пречекаме Божиќ со вера, љубов и благодарност. И сите кои Божиќ го слават според григоријанскиот календар, им посакувам многу здравје, мир, радост, љубов, среќни и благословени божиќни и новогодишни празници. Христос се роди. Во овие празнични денови Ангелов вели треба сите да бидат гласници на раѓањето на Господ Исус Христос. Вели дека со љубов на срцето и радост во душата треба секој еден да го сака другиот. И како што знаеме, од Стариот Завет се исполни пророштвото во кое пророкуваше уште пророк Исаија, кога рече: „Ева, девица ќе зачне и ќе роди син и ќе му даде име, и ќе роди син и ќе му даде име Емануел“, а Емануел, самиот збор значи Бог е со нас. И навистина ние овие денови треба да бидеме сите гласници на раѓањето на нашиот Господ Исус Христос. Тука, што е символично, ја имаме Витлеемската пештера, како ги гледаме мудреците, ангелите, пастирите. Еве, тие беа првите гласници кои го навестува раѓањето на Исус Христос. А Божиќ како празник е еден од најдлабоките и најрадосните христијански наши празници, затоа што ние ја славиме тајната на Божјата љубов. Инаку денес домовите на верниците се посебно украсени, во повеќето има елки под кои се поставуваат подароци ноќта кон самиот празник, со цел кога ќе се разбудат најмалите да бидат изненадени и внесени во празничната магија.